Војната против Украина и тензиите во тајванскиот теснет се географски далечни, но геополитички двете се меѓусебно поврзани, изјави генералниот секретар на НАТО Јен Столтенберг претходно оваа година во Токио. If President Putin wins in Ukraine, this would send a message that authoritarian regimes can achieve their goals through brute force. This is dangerous. Beijing is watching closely and learning lessons that may influence its future decisions. Доколку кинескиот лидер Ши Џинпинг одлучи да го нападне Тајван, САД и НАТО би можеле да бидат вовлечени во конфликтот, непредвидена ситуација што алијансата треба да ја планира. Минатата година на самитот во Мадрид, стратешкиот концепт на НАТО ја означи Кина како системски предизвик за евроатлантската безбедност. Оваа година на самитот во Вилнус, Литванија, тие ќе треба да го преиспитаат концептот на дело. Надвор од загриженоста за Тајван и за слободата на навигацијата, НАТО е загрижен за растечката контрола на Пекинг врз критичната европска инфраструктура, како што е 5G мрежата и нејзиното влијание врз работењето. So cyber and hybrid activities, but also more generally, Chinese political influence in Europe is of course of growing concern. Индопацифичките партнери Австралија, Јапонија, Нов Зеланд и Јужна Кореја по присуството на самитот на НАТО минатата година, тие повторно ќе учествуваат и оваа година. These Indo-Pacific countries, they have a unique experience engaging with the PRC and can bring some valuable perspective to that discussion. Иако сојузниците може да се согласат дека предизвикот со Кина е реален, тие се разликуваат околу тоа како да се реши. Многу европски земји во голема мера се подпираат на кинеските инвестиции и трговија. Според поатоците на Европската Унија, Кина учествува со речиси 10% од извозот на Европа и околу 20% од нејзиниот увоз. За Алфа телевизија од Гласот на Америка, Јован Чономовски во Вашингтон.